На денешната 26-та редовна седница на Советот на Обштината Зрновци, советниците најпрви го усвоија записникот од последната седница на Советот. Потоа расправаа подлуката за давање приоритет за реализација на основниот проект за реконструкција на постојната водоводна мрежа во село Зрновци, согласно јавниот повик од Агенцијата за рурален развој. По оваа точка, советниците дадоа согласност за намената на инвестицијата за реализација на основниот проект за реконструкција на постојната водоводна мрежа во село Зрновци, согласно јавниот повик од Агенцијата за рурален развој, и дадоа согласност и на одлуката за давање приоритет за реализација на основниот проект за реконструкција на постојната водоводна мрежа во село Зрновци, согласно јавниот повик на Агенцијата за рурален развој. Советниците на Општина Зрновци на денешната 26-та редовна седница ја разгледа и состојбата со левиот магистрален канал од хидросистемот Брегалница и реализацијата на планот за наводнување. Заклучоците по оваа точка беше договорено да се достават до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Скопје. На денешната седница советниците ја разгледа и актуелната состојба со мостот на река Брегалница на регионалниот патен правец Зрновци Градовци Кочани, со заклучок истиот да биде доставен до владата на Република Македонија. На дневен ред се најде информацијата за оштетувањата кои во моментот се направени на регионалниот патен правец Зрновци Лески Виница од неговото користење од страна на тешките товарни возила. Заклучоците по оваа точка беше договорено да бидат доставени до јавното претпријатие за државни патишта на Република Македонија.